Сè е природно. Само да го најавиме и почесниот претседател на ракометниот клуб Вардар, кој што речиси три деценија и повеќе од тоа, е суштински дел од развојот на овој наш ракометен бренд. Господинот Михајло Михајловски. Само потврда дека Вардар ги негува и ги почитува своите корени. И луѓето кои придонесле во неговиот развој. Поздрав на сите скопјани, поздрав на сите македонци. Пред два дена се чувствував многу горд као Македонец и мислам дека тоа ми е еден од најубавите моменти, најрадосни моменти у моја долгогодишно спортска кариера, спонзорска кариера. Ова што го направивме ние, мислам дека ќе треба уште некое време да полека доаѓаме на себе и да видиме каков успех сме направиле. Вардар е европски шампион. Као што е као што е Реал во фудбал, као што е Фенербачке у кошарка, Вардар е, од една мала Македонија, е шампион на ракометот во Европа. Така е! Дали сме сите ние свесни да у два дена се победи една Барцелона, која е најтрофејна ракометна екипа во Европа, а да утредента се победи Пари Сен-Жермен, кој важеше за некој благ фаворит на Фајнал Форот и една од европските екипи со најголем буџет? Тоа Вардар го направи у два дена, две големи победи. Честитки за Вардар! Честитки за вас, господине!